И јас, она што го кажав претходно пред самиот ден на изборите пред 3 дена, дека беа неколку луѓе избркани од работа, етикетирани дека работат за мене, и јас на тие луѓе препорачав да се оправдаат пред него, да гласаат јавно ако треба, не сакам да земам луѓе на душа, да гласаат за мене, а да изгубат некој работно место. Она што го кажува дека со камионот денеска некој лице го зело присила или не знам како, истото тоа лице беше избркано, значи пред 3-4 дена пред избори, и му беше кажано дека ќе работи после денот на избори. Денеска, верувајте ми, не знам што се случува, дали тоа лице го зело камионот. Јас немам намери да пуштам на работа или да отповикувам луѓе од работа. Таму во таа општинска зграда има директор на јавното комунално предпријатие кој што дава ред и мир за сите работни места. Јас не можам да се мешам како независен кандидат во општина Могила. Значи лично Груевски не побара од мене средба да се сретнам. Од мене ако би побарел, јас сум искрен, чесен и верен, можам да разговарам во секое време. Значи се случаат разни верзии. Вие бевте сите присутни во времето на Сведмилки, сега после тоа едни обвинувања дека одам кон Рамковски, едни обвинувања дека одам. Јас дојдов во една ситуација кога се колнев за моите три дечина дека ништо немам направено, дека немам замено пари. Јас имам морална и вистинска вредност кој што може секој да ме обвинува, може да видат денеска на тие списоци дали имам побарување од Сведмил. Јас тврдам, значи морално и кривично да одговарам ако нешто сум зел од Сведмил. Тоа е на болно прашање, кој чувствително прашање, не смее да се повторува кај граѓаните, пошто граѓаните се уште го чувствуваат тој Сведмил.